екстра луксузниот глисер од неколку стотици илјади евра, што деновиве ја бранува јавноста, го купил рускиот бизнисмен Сергеј Самсоненко. Од неговата фирма за телевизија 24 велат дека глисерот е нивни, амо насите вокалишта само го чувале и можеле да го користат. Одговорно тврдам дека глисерот не е во собственост на Македонската православна црква, туку на Sis Travel Group. Истиот е со цена далеку помала од онаа за која се шпекулира во јавноста. Пловниот објект е оставен на чување во манастирот Калишта и по потреба имаат согласност од наша страна да го користат. За разлика од управителот на фирмата што го набавила глисерот Давор Стојановски, во МПЦ резервирани. Не сакаат да одговорат на прашања кога се споменува луксузното пловило. Нема одговор дали сепак ќе заврши во МПЦ или пак свештениците само ќе пловат со него, откако прво ќе бидат обучени. Ниту ја потврдувам, ниту ја демантирам, бидејќи не сум информиран. Како што ви кажав и пред малку, затоа што тој манастир не е под моја ингеренција, тоа е под негово блаженство, архиепископ Охридски македонски господин Стефан, тоа е Ставропигијален манастир, и таму што добиват, што купуват, то јас немам никакви информации, никакви... Ниту сум должен, ниту сепак ти обврзани кон мене да ме информира. Пловното возило е веќе регистрирано и сега може да се вози по водите на Охридското езеро. Од капетанијата во Охрид потврдуваат дека веќе дале дозвола и ги имаат сите потребни документи за глисерот, но велат оти не знаат за чии потреби е купен, дали за фирмата или пак поклон на МПЦ, како што се тврдеше во дел од објавените информации. За фирма која што си го увезе, што си го отваринила, што си поднесе документи овде најрегуларно да си глисерот да си добие документација. Така да нигде МПЦ, јас не знам зошто ја мешаат МПЦ. Дали може би МПЦ, пазете, навлегуваме во приватни работи на фирма и МПЦ и нивни гости, односно гости на фирмата. Како можам да јас да кажам дека еден глисер е од МПЦ, доколку свештени лица се возеле на пловниот објект. Се возеле, биле во свето на пријателе. Од каде да потврдам или да одрекнам дека биле и кој им забранува да бидат на пловниот објект? Никој. Инаку глисерот е набавен преку фирмата Sis Travel. Собственици на оваа фирма се други две, односно Sis Balkan, а како нејзин содружник се јавува спортскиот центар Јане Сандански. Нивни крајен собственик пак е Сергеј Самсоненко.